Се враќаме во студиото, како што најавивме, тука е господинот Аднан Џаферовски, меѓу останатото и поранешен член на извршниот одбор на СДСМ, извршуваше други функции. Господине Џаферовски, добро дојдовте во студио 10. Добар ден, добро ве најдов. Вие сте оној еден од оние во партијата кој избрувавте во изминатиот период за состојбите во партијата, имавте прилично критички осврт, ајде да кажеме, за сето оно што се случува, за превирањата, за изборот на новото раководство, пишувавте доста пред време за тоа. Сега, еве, како за почеток, веќе знаеме, избране Венко Филипше за председател на СДСМ, па како за вовет на разговорот, што мислите, еве, Филипче, нов председател? Ајде да искористам се ова прилика да му честитам, мака јавно, на мојот другар, доктор Филипче, за изборот. И јас воопшто не се сомневав, и поголемиот дел од членството не се сомневаше дека доктор Филипче заслужува таа позиција. Сега, во идниот период, новиот председател ќе треба да ги демантира сите скептици, односно да ја демантира перцепцијата на членството, на симпатизерите и на јавноста, дека нема да биде инструмент во нечии раце, туку ќе е свој човек, лидер кој има свој интегритет и кој ќе поведе партијата во обединување и за брзо време ќе ја консолидира, кој ќе ги консолидира редовите на СДСМ и ќе ја постави партијата на политичката сцена на нашата земја. Да, гледаме дека денеска имаме една реакција од ВМРО-ДПМН која вели дека Филипче само ја чува фотелјата на Зоран Заев на раководството на СДСМ. Вие имавте забелешки за начинот на кој се избира раководството, затоа пишувавте јавно на Фейсбук. Но и, еве, покрај вашите забелешки, потоа на тие ваши забелешки се придодадоа и други, меѓу кои Славјанка Петровска, која беше доста гласна на тоа поле, и Јован Деспотовски нешто помалку, но Петровска гледаме дека и после изборот е гласна. Но како ми се чини дека тоа што вие го забележувавте и го предложивте воопшто не се оствари? Се продолжи сада само со изборот така како што си замислија и еве, според тој начин го имаме Филипче како председател. Апсолутно, јас укажував на на тоа дека раководство во оставка не може да организира внатрепартиски избори. И барав времено раководство. Тоа го напишав јавно на 23 мај. Јавно го напишав за да бидам, заради моите ставови, такви ставови, бидам одстранет од седница на Централен одбор, за да не го кажам тоа на тој форум. За да на крајот се испостави, јас имам јавно напишено на Фейсбук, кој е мојот став по тоа прашање, прашањето за изборно на нов председател и ново раководство. И кажав дека треба времено раководство, кое ќе биде задолжено исклучиво за спроведување на внатрепартиски избори. Зошто не го прифатија тоа и на крајот истата моја сопартика, која е председавач на Централниот одбор, која не го прифати тоа, сега бара, два дена пред изборите, бара истото тоа што јас го посочував и го барав. Во секој случај, без разлика на тоа, изборите се легитимни. Изборот е легитимен. Председателот ни е легитимен. Со тоа што, зошто јас укажував на тие работи? Затоа што се случи, еве и сега се случи,
насилно, односно без да знаат членовите, имаше од одредени општински организации регистрирање според податоци кои ги поседуваа местните и општинските организации, без да знаат членовите. Тие што сами се регистрираа за гласање, тие излего. Тоа е членството на вистинското членство на СДС. Не можеме ние да бараме тоа што беше 80 и кусур илјади во времето. Тоа е клиентелизам. Не може Македонија со 1,5 милиони луѓе кои се присутни тука да има 80 илјади членови на СДС. Тоа е нонсенс. Тоа е навистина смешно. 20 милиони е Северна Рајна Вестфалија има 100 илјади, скоро близу 100 илјади членови на СПД. 70 милиони е, скоро 70 милиони е Англија. Има 360 илјади лабористи, членови на лабористичката партија. Ние 1,5 милиони 80 илјади. Мислам дека тоа не реално. Реалната бројка е таа што излезе. Тие се тие, околу 15 на илјади. Некој излегуване. И ова, и мислам дека е сва среќа што е тоа така, легитимни се изборите, легитимен ни е председателот. Сега, тоа што некој кажува дали ќе биде инструмент на некој, тоа се зли јазици и мислам дека доктор Филипче, сегашниот новиот председател на СДСМ, тоа ќе покаже својот интегритет и има практично, впрочем има 9 месеци до следните избори, во март следната година имаме нови избори. Локални? Не локални. Имаме внатрепартиски избори. А, внатрепартиски? Да, да. И мислам дека за овие 9 месеци ќе покаже своите перформанси обединувачки и своите квалитети за да може да СДСМ продолжи во една со една слика која ја личи. Добро, вие велите дека сте биле избркан од седницата на Централниот одбор, тогаш кој ве избркал од седницата? Бев одстранет. Прво беше проба раководството, значи раководството кое... Димитар Ковачевски? Раководството, значи председателот и генералниот секретар, не знам од кој значи, причини беа значи толку револтирани и бесни да проба да го скршат, да го прекршат статутот. Член на централен одбор не бира ни председател ни секретар, тоа е делегат односно испратен од општинска организација. Тоа ви е исто како пратеник да исфрлите од собрание. Така да бев замо, прво беше пробано со насилници, беа ангажирани насилници да ме физички да ме одстранат, не успеа. Побарав да дојде раководството, да почне седницата, бев замолен да ја напуштам седницата, ја напуштив седницата, беше кажано некое образложение кое на никого не му е јасно и се случи тоа што се случи. Да, мислам дека тоа беше прв пат во историјата на Социјалдемократскиот сојуз да биде одстранет некој заради своите ставови и заради нечи фрустрации од раководството во оставка. Добро, вие гледам дека сега велите дека Филипче е легитимен председател на некој начин и го поздравувате неговиот избор. Значи, не се согласувате со изјавата на Славјанка Петровска, која веднаш после изборот кажа дека порано имавме заробена држава, сега имаме заробена партија, вели Петровска. Не. До сега имавме заробена партија. Верувам дека доктор Филипче тоа ќе го смени, таа перцепција на луѓето. Видете, ако не беше заробена партијата, ние немаше да ги доживееме, да доживееме пораз, историски пораз кој никогаш го не, за 35 години го нема доживеено. СДС. Ова раководство кое веќе е минато, ја зароби партијата. Нивната
нарцисоидност, нивната самобендисаност, нивната недопирливост доведе до оваа ситуација да членството, корупцијата, криминалот, клиентелизмот, ставање на позиции свој пулени, вазали, доведе до ситуација да Социјалдемократскиот сојуз дојде во оваква ситуација. Добро, не е само ВМРО ДПМН и други велат дека Венко Филипче не е тајна дека е близок со Зоран Заев и дека некои велат и прилично интензивно се дружат, дека, значи, можеме да инсинуираме дека сепак тој е на некој начин не само поддржан, туку и една продолжена рака на Зоран Заев. Видете, легитимно право е, Зоран Заев е бивш председател на СДСМ, бивш премиер, член на СДСМ, легитимно право е на секој да поддржи. И мислам дека тоа не држи вода, дека е продолжена, треба да е, доктор Венко Филипче, треба да е продолжена рака. Впрочем, јас кажав, од денес понатаму, доктор Филипче, треба да ја демантира таа перцепција кај членството, кај јавноста, кај симпатизерите. Има 9 месеци тоа да го покаже дека има интегритет, дека ќе ја води партијата така како, и дека има визија, дека ќе ја води партијата така како што треба и дека не е продолжена рака, не е ничија продолжена рака. Да, вие ги спомнавте партиските избори кои велите се за 9 месеци, за година и нешто, имаме и локални избори. Тоа ќе биде веројатно првиот тест на партијата во некој изборен циклус после овие катастрофални резултати на парламентарните избори. Мислите ли дека ќе успее да се извлече СДСМ од бездната во која се наоѓа или ќе проложи да тоне? Бидејќи ако не успее СДСМ, очигледно дека тука е левица, тука е знам на Максим Димитриевски, кој ќе ја пополнат празнината. Видете, сега е многу важно новиот председател какво раководство ќе има, кого ќе го избере за составот, кого ќе има во составот на раководството, кој е неговиот концепт за обединување на членството, кој е неговиот концепт за привлекување на нови кадри. Јас ќе ви кажам, вака, доколку нема кадри кои се стручни во партијата, доколку нема разноликост во партијата, Социјалдемократскиот сојуз, ако сака да биде граѓанска партија, не може да остане моноетничка партија. Мора да ги привлече Социјалдемократскиот сојуз секогаш, кога бил успешен, ги обединувал сите етнички заедници. Јас не мислам дека во раководството треба да има само една етничка заедница, да бидат во раководството само од една етничка заедница. Еве, ќе ви кажам од прост пример. Како бошњакот, како турчинот, како србинот, како албанецот ќе се идентификува со Социјалдемократскиот сојуз? Ако гледаат дека ги маргинализираат и нема никој во ниту еден ранг од во телата на раководството на партијата. Добро, до сега го имавме Фатмир Бетичи под председател. Добро, тоа е Бетичи. Видете, Фатмир Бетичи е еден исклучително... Пред тоа Мохамед Закири. Значи, тоа е... Треба да престане тоа лицемерие. Една ласта не чини пролеќе. Не треба повеќе со лицемерие. Тоа се вика лицемерие. Изузетно квалитетна личност, Фатмир Бетичи. Кадар, стручњак,
И вие го поставувате, и се тоа е тоа во ред, и кажувате, еве го, кој ќе ја прашаат дали имате некој од друга етничка, еве го Фатмир Бетич. Предходно беше еве го Аднан Џафировски. Така, мислам дека нема да имаме концепт на обединување и успех за брзо време во социјалдемократскиот. Добро, вие го критикувавте начинот на избор на нов председател, на ново раководство, но не влеговте во изборната трка. Зошто па еве вие не влеговте, не се кандидиравте за председател, па ете да ги смените работите однатре. Интересно прашање. Со прашање. Дали мислите дека општеството е спремно да го види начело, да види начело на социјалдемократскиот сојуз некој Аднан, некој Фатмир, некој Едмонд, некој Сеат? Дали ми тоа мислите дека е спремно ово општество да го види? Да е супер квалитетен, било кој? Мислам дека не е. Тоа е едно од работите кои треба да се сменат. Јас кога зборував граѓански концепт, зборувам обединување на и прибирање на сите квалитетни кадри кои припаѓаат на левата идеологија, на социјалдемократијата, без обзир на нивната било какво било каква определба, ниту етничка и било каква друга. Прибирање на квалитетниот кадар кој припаѓа на левицата. Само така можеме да создадеме перцепција кај граѓаните дека СДСМ е граѓанска партија и е слика на општеството. Поинаку не. Поинаку се создаваат со буткање на тие кадри, со буткање на тие луѓе, се создава само раздор и создавање на нови етнички мали партии, комбе партии, каде што тоа е разединување. Статутот на партијата во моментов генерира само разединување. Видете, во статутот на СДСМ пишува 50% жени, 50% мажи, млади, стари, не знам ти какви категории. Тоа, од една страна, зборуваме за едно општество за сите, од друга страна, ние се занимаваме со проценти. Јас, како Аднан Џафировски, не сакам да живеам во општество во која ќе бидам третиран како квота, како процент. Сакам да ме вреднуваат онолку колку што вредам. Да се воспостави мерит систем, а не да го гледаме зошто би ја сменила... Прашањето ми е зошто би ја сменила перцепцијата на некој за мојата стручност кога ќе го слушне моето име и моето етничко потекло под наводници. Зошто би ја сменила, ако си стручен, стручен си. Зошто би ја минула перцепцијата за, а не, ти се викаш Аднан. Добро. Се уште ова општество, мислам дека не е зрело за такви екзибиции, а СДСМ е партија која има можност да ја смени таа перцепција кај граѓаните. Добро, еве го спомнувате едно општество за сите, тоа беше концепт, програма, проект, како сакате наречите го, промовиран од поранешниот премиер Зоран Заев. Подоцна од неговиот наследник Димитар Ковачевски не беше премногу спомнуван, но сепак никога беше Заев, ми се чини дека не заживеа баш тој концепт. Премногу, освен што имаше декларативни заложби. Зошто не успеа? Видете, еден од идеолозите за едно општество за сите сум јас го пишував петтиот стол, која се правеше програмата. Јас ги имам уште ракописите
дента кога ми дадоа налог да, да го напишам петтиот столб, но зошто не заживеа? Мислам дека почнаа да лутат. Тестото кое беше направено, односно кое јас ја има визијата за едно општество, овај беше фрлано од рака во рака на луѓе кои немаа појма што значи, кој е концептот, која е визијата. Јас имам визија. Визија едно општество за сите, еве сега ексклузивно можам да сва среќа што не го кажав порано, па ќе го злоупотребува, односно ќе си го присвојува. Мојата визија, мојот концепт за едно општество за сите беше изградба на систем за интеграција прво во партијата, а после во нашата држава. Видете, концептот едно општество за сите, ве уверувам и уверувам јавноста дека нема друга алтернатива. Или ќе живееме во таков концепт и ќе се вреднуваме како луѓе, или ќе се делиме се повеќе и повеќе. Јас не можам да ги разберам луѓето. Знаете, вие, најважна квалификација на луѓето е да се декларираш, односно етничкото потекло. Тоа е прва и основен квалитет и квалификација. Се другото е занемарено. Јас припаѓам на една група која се вика маргинална група која се вика луѓе. И јас барам да бидам третиран како човек и тие таа групација да бидам третиран како човек и да се вреднуваат квалитетите на тие луѓе. А не нивната етничка припадност, верска припадност, политичка припадност или било каква припадност и ориентација. Се додека, и тоа беше визијата и концептот за едно општество. Изградба на систем за интеграција. Нашето општество, ние немаме систем за интеграција. Нашето општество, нашата држава нема систем за интеграција. Само продуцира поделби по секој основ. И тука имаме голем проблем. Се додека не се свестиме и не почнеме да градиме систем за интеграција. Зошто Германија нема проблем со 10-15 милиони дојдени од разни страни на светот? Зашто има совршен систем за интеграција? И нема никакви проблеми. Ние тука, во нашето општество, не можеме да се интегрираме. Зашто немаме систем за интеграција? Е, тоа беше поентата на едно општество за сите. Да, добро. Освен едно општество за сите, што мислите, каде јас греши најмногу работата СДСМ во вие изминати 8 години? Како успеа партијата да спадне на 150.000 гласа на избори? Дали тоа беше коалицијата со ДУИ, за која најмногу се зборува, дека најмногу ДУИ го срозал рейтингот на СДСМ, дали беа собствените грешки? Каде според вас лежи тука проблемот? Видете, во авиацијата има една девиза, кај што едно правило, неколку последователни грешки на пилотот го рушат авионот. Не можеме ние да се жалиме сега, да префрламе вина на ДУИ, на овој, на овој. Прво ќе се погледате во огледало, ќе видите кој сте, колку сте убав или ружен, и ќе продолжите понатаму. Нема да навлегувам ја зошто, дали ДУИ има голем или било каков удел за таа работа. Направивме многу добри работи. Направивме многу добри работи. Јас мислам дека во еден момент лошата кадровска политика, суетите на некои челници, на некои функционери во СДСМ, го почнаа да го подриваат и да го рушат СДСМ.
необрнувањето на, на внимание во, во делот на криминалот и корупцијата взема голем замав и на крајот изборот на новото раководство пред 2,5 години. Тоа беше фаталниот чекор. Па добро, вие кога зборувате за криминалот и корупцијата, кога ќе се праша функционерите на СДСМ во минатото, за тоа прашање секогаш посочува ПВ, ние ги гониме нашите, тука е Рашковски, тука е Мухамед Закири, беа посочени и други градоначалници, директори, дека е, ние ги процесуираме, дека никој до сега тоа не го правил. Тоа беше ставот на СДСМ по ова прашање. Јас мислам дека СДСМ не може никога да гони. Ниту ВМРО не може никога да гони. Ниту не. Имаме ние правосудни органи. Имаме јавно обвинителство. Да, добро, тоа во, во преносно значење, знаеме на што мислам. Мислам дека тамо треба се постави прашање, зошто не се го, дали некој ќе даде согласност, да, ако треба некој да дава согласност, тогаш ние не живееме во правна држава. Не живееме во држава кај што има правда и регулатива. Да, добро, сега ако остане ваква состојбата, ние очигледно дека во моментов во собранието немаме опозиција реална, ако го зборуваме за СДСМ, бидејќи СДСМ во собранието гледаме дека е прилично неактивно, има некои реплики, но нема сериозни активности, нема ни сериозни партиски активности. Може би тоа беше до еве поради изборот на ново членство, да ви, на ново раководство, ајде да видиме. Но за сега гледаме дека Левица го превзема приметот во собранието на опозицијско делување. Мислите ли дека тоа ќе остане така? Бидејќи ако остане така, не верувам дека нешто партијата може да се консолидира сериозно. Верувам дека нема да биде така. Верувам дека ќе има силна конструктивна опозиција, ќе бидат пратениците. Сега е почеток и мислам дека е неблагодарно даваме оценки за пратениците, за нивното делување. Ќе видиме в наредниот период како кои потези власта ќе ги влече, а како ќе се однесуваат пратениците опозиционери и ќе даваме суд за таа работа. Да. Добро, господине Џаферовски, ви благодарам за ова гостување и еве како за крај. Имате ли некои генерални препораки за новиот председател? Што е она што ургентно треба да го направи? Па имам. Имам јас и лично ќе се видам со председателот и ќе се понудам да бидам дел од тимот и да помогнам. Знам дека можам. И пред се, прво треба да се избере раководство. Силно, квалитетно, кое ќе направи концепт и стратегија како ќе ја вратиме, како ќе го вратиме достоинството, да почнеме да го враќаме достоинството и вербата на членството. Треба ли во новото раководство да има место за досегашното раководство, некакви функции? За Димитар Ковачевски и Миле Зечевиќ. Не мислам така, затоа што тоа ќе биде навистина погубно. Навистина ќе биде погубно, затоа што ако беше така, немаше потреба да се избира ново раководство. Тоа раководство доведе до историски резултат, негативен резултат на СДСМ. Заради нивната самобендисаност, нарцисоидност и заради нивната недостапност до членството. Членството го кажа своето. Симпатизерите го кажаа своето. Тоа е судот, тоа е вистинскиот суд. 8 мај и тоа што се случи на Конгресот. Тие, мислам, тоа е вистинско лицемерие. Не имаме да се лажеме. Видете, мора во СДСМ да седнат луѓе кои отворено ќе разговараат и нема да прават вакви заврзлами. И да се кријат за некакви изјави кои не држат, ама немаат никаква смисла. На Конгресот немаше доволен број на делегати. Па ги искористија нивните полтрони и слуги за да излезат и да кажат дека
немале време дека бил голем извештај од на 66 страни, па треба им требало време да го и што ќе прочитаат и каков заклучок тие ќе донесат. Тие заклучокот извештајот е даден на 8 мај. Народот го даде извештајот. Нема што ти тука да анализираш и да даваш 66 страни извештај за како ние сме изгубиле. И што после тоа? Мене интересира што каква кога тие ќе прочитаат, што ќе дадат, каква анализа, каков одговор. И кому му е на крајот гајле за таа работа. Тука завршува приказната 8 мај. Го даде народот, го даде својот суд. И треба ние новото раководство да седне и точно да види каде се пропустите, ги знаеме. Ги знаеме каде се пропустите, сериозно да се зафати, ќе има ѓаволски тешка работа, али имаме време. Имаме доволно време. 4 години. Ние сме опозиција и полека, а првиот тест за председателот ќе биде на во март наредната година, а за СДСМ како партија ќе бидат локалните избори. Тука завршува приказната. Да. Добро, господин Џаферовски, ви благодарам за гостување. Благодарам за поканата. И со ова гостување го завршуваме и ова Студио 10. Почитувани гледачи, ви благодариме на вниманието и на довербата. Останете со програмата на телевизија 24.